Представниците на Српската листа, предводени од председателот Горан Ракич, денеска најавија напуштање на владата и формирање на заедницата на српските општини на Косово на 20 април. Одлуката била донесена по консултациите со српскиот председател Александар Вучич по вчерашните случувања во Косовска Митровица, каде во акција на специјалната косовска полиција беше уапсен директорот на канцеларијата за Косово и Метохија Марко Ѓурич. На брутален и насилен начин го нападнаа нашиот народ на северот на Косово и Метохија, со целосна, јасна цел, со насилство, терор и заплашување, со фаланга вооружена до заби, со вооружени сили да го заземат и окупираат северот на Косово. Денеска состојбата во северно Косово е напната, но мирна, со барикади блокирани магистралниот пат од Косовска Митровица кон Рашка во Србија, а на административниот премин Јарине се блокирани десетици товарни возила. Во Белград попладне во кетопатува и шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини на средба со председателот Вучич, со кого ќе разговара за продолжувањето на диалогот со Приштина. Истоката представничка и подпредседател Могерини е во контакт на нејзино ниво. Сино ќе разговараше со двајцата председатели Вучич и Тачи. Контакти се одвиваат исто така и на други нивоа. Мислам дека сино ќе јасно посочивме дека ги повикуваме властите на двете земји, Косово и Србија, да ја покажат потребната воздржаност и зрело за тековната ситуација на теренот по Косово да не ескалира дополнително. Министерот за надворешни работи Ивица Дачич денеска ќе се сретне со сите представници на дипломатскиот корп во Србија и со представниците на повеќе меѓународни организации, меѓу кои на Европската унија, Обединетите нации и ЕС. Косовските специјални полициски сили се повлекоа од северниот дел на Косовска Митровица, но се уште се присутни во јужниот дел од градот. Во синокешната акција на која беше приведен Ѓурич, повредени се 32 лица, од кои потешко 5 мина, меѓу кои косовскиот министер за земјоделство Ненад Рикало.